Општина Штип денес започна со партерно уредување пред стамбените згради на улицата Маршал Тито. Во наредниот период започнуваме со уредување на влезовите на стамбените згради на неколку локации во нашиот град. Денес сме кај Стариот пазар, веднаш до Здравствениот дом Панче Карагьозов ќе се уредуваат влезовите на стамбените згради на улица Маршал Тито. Вредноста на ова партерно и хортикултурно уредување со павер елементи е 700.000 денари. По завршувањето на овој дел, уредување се најавува и во другите населби од градот, а за тоа општината од овогодишниот буџет издвои 10 милиони денари. Ке се започне исто така и со третирање и уредување на просторите пред стамбените згради во населбата Автокоманда, во населбата 8 ноември, во населбата Сењак. Согласно нашата програма за уредување на градежно земјиште, имаме предвидено 10 милиони денари за уредување на овие влезови на стамбени единици со партерно и хортикултурно уредување.